Имам трем. Исто како во прва сезона. Мислев дека сега втора сезона дека ќе е полесно, но ете, исто се мислам кој ќе биде партнерот, дали ќе знае да игра нешто, дали ќе има талент, ќе видим. Не. Избега партнер. Озбуден сум, бре. Дело вака фати да виши. Знам дека ти се тресе раката. Вака и за танцот да си тропат. Е, ке ми тропат, ако играме заедно, ке ми тропат. Мислам дека ќе имам мотив плюс да вежбам напорно, да се докажувам, да покажам и јас дека сакам да танцувам и дека може би знам да танцувам, тоа неверојатно ќе го дознам за кратко време и дека ќе дадам се од себе за да ја оправдам одговорноста, а воедно и да пробам на ист начин, ако ништо друго, да го честитам роденденот на Јована, како што се случи минатата сезона. Си ја сакам партнерка, да. И јас партнер. Може!